Започна протестот на вработените во судската и обвинителската администрација, Фондот за здравство и Народниот правобранител. Административците бараат поголеми плати. Во Скопје е воведен посебен режим на сообраќај од посообраќајниците на централното подрачје на град Скопје поради одржување на протестите. Пред ССМ е Сандра Спасовска. Сандра, кои делови на центар ќе бидат затворени и како ќе се движат демонстрантите? Така, Бубе, протестот ќе почне тука од пред зградата на Сојузот на Синдикати на Македонија, пошто синдикалците ќе се упатат кон собранието, односно законодавниот дом, каде што во 11:30 е предвидена и пресконференција. Потоа ќе се движат кон Министерството за правда, па оттаму ќе продолжат кон владата. Како што спомена и ти, централното градско подрачје ќе биде затворено, протестираат судската, обвинителската администрација, вработените во Фондот за здравство и Народниот правобранител. Бараат повисоки плати и нови колективни договори, но и законски измени деловни бараат, се со цел да може да им се унапредат, да им се напреди работата, односно да се официализираат некои одредени моменти во оние работи кои што ги работат, кои што моментално не се прецизирани во колективните договори и во дел од законите. Кои се конкретно барањата на синдикалците кои што денеска протестираат? Во овие вести разговараме со председателот на УПОС, Трпе Деановски. Деановски, излегувате на протест, имате преговори со владата, меѓутоа беа неуспешни. Кажи ми, кои се вашите барања и што очекувате по денешниот протест? Така, денеска излагаме на протест, се излагаат не само судовите и обвинителствата, излагаат и многу други институции кои што се во рамките на УПОС. Излагаме и со Фонд за здравство, секретарат за европски прашања, Министерство за информатичко општество, администрација, Министерство за транспорт и врски, Министерство за животна средина, Државен завод за статистика, Пазарен инспекторат, Управа за заштита на културно наследство, Агенција на филм, Комисија за безбедност на класифицирани информации, Комисија за дискриминација, правобранител, Државен правобранител и така натаму и многу други институции и организации. И излагаме поради фактот дека нашите плати се најниски во државата, поради фактот дека преговорите што ги водевме беа прекинати се само ради хир и ароганција од страна на вице-премиерот Фатмир Битики, и ова ни е последна шанса да не слушнат и граѓаните и пратениците, бидејќи бюджетот веќе дојде во парламентот, пратеничките групи веќе го имаат пред нив. Остваревме и разговори со пратеничките групи што се во комисија за финансирање и буџет, ги истакнавме нашите барања таму, кои се многу едноставни и јасни. Значи не може да помине бюджет во државата без да има поголеми плати за работниците, а 78% за функционерите да останат и да бидат гарантирани. Со овие наши плати не се живеат, туку се преживува, и тоа одвај. И мора претениците да знаат, без да го изгласаат буџетот со поголеми плати, ние секој ден ќе излагаме улица ако треба и дури побрани од ова што сме денеска. Ти благодарам што беше дел од вестите на Канал 5. Ви благодарам. Само за крај би сакала да споменам што туку еве дознавме и од председателот на УПОС Трпе Деановски, иако беа најавени протестите на само судската, обвинителската администрација, Фондот за здравство и Народниот правобранител. На овој денешен протест се приклучиле и административци и од многу други институции во државава. Сите бараат повисоки плати, како што спомена и председателот на УПОС. Револтот кај синдикалците се појави откако функционерските плати се зголемиле за 78% пролетва, па од тука тие упатија порака дека доколку има за функционерите, треба да има пари за плати за сите во јавната администрација. И само за крај да напоменам дека надлежните неколку пати до сега соопштија дека се што е во рамки на можностите на буџетот ќе биде разгледано, а вчера и премиерот Ковачевски рече дека разговорите со синдикатите продолжуваат. Студио. Сандра, ти благодарам за ова вклучување во вестите. Сандра Спасовска ги следи протестите кои што во овој момент се одржуваат во главниот град.